Членовите на фолклорниот оркестар Љупчо Сантов од Оризари учествуваа на Меѓународниот фестивал за народни инструменти на Пеца Атанасовски во Долнени, Прилепско, каде што го освоија првото место. Тие таму се претставија со неколку песни од Росоговијата, со што ги претставија традицијата и обичаите од нашиот крај. По тој повод денеска беа примени од градоначалникот на општина Кочани и претседателот на Советот на општината, каде што ги искажаа своите искуства од фестивалот. Ми претставува голема чест што сме денес на прием кај градоначалникот. Ние денес сме со цел за да докажеме што освоивме во меѓународниот фестивал во Долнени во Прилеп, тоа е фестивалот на Пеца Атанасовски. Бевме на 40 годишнина од фестивалот, ја освоивме првата награда, односно Гран Прим награда, и тоа ни претставува голема чест и ни дава инспирација за да продолжиме да соработуваме и да свириме на народните инструменти, да пренесуваме традицијата на нашите предци. Ова е една од многуте успешни настапи на надежните фолклористи кои ги изучуваат народните инструменти и се претставуваат на фестивали во и надвор од државата. Тоа е наградата најнастап во детска категорија. Мислам да не биде забуна кај гледачите, тоа е награда која се доделува на оние учесници кои се издвојуваат и од прва, и од втора, и од трета награда. Значи, изведбата треба да биде таква, нешто што ја нема на фестивалот, и единствена награда што се доделува, и тоа е награда доделена токму на членовите на фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари. Оркестарот на народни инструменти од Оризари ќе продолжи со активна работа, посебно на најмалите членови, со цел да се негува и почитува традицијата и обичајот од Росоговскиот крај.